Поводот за посетата на Малме се Деновите на македонската култура. Благодарение на организаторите, Телевизија Нова ќе има ексклузивна можност да ги следи овие денови, а што сѐ вклучува програмата? Најнапред ќе започнат со премиерата на претставата „Марко Цепенков“ во изведба на актерска екипа од Македонскиот народен театар. Режисер на претставата е Снежана Коневска-Руси, а дел од актерската екипа, се надевам нема да ми замерат останатите кои нема да ги споменам, значи покрај Снежана Коневска-Руси, која и самата учествува, Борче Начев, Магдалена Ризова и многу други. Во 18:30 во Бастионен театарот во Малме започнува оваа премиера. За веднаш потоа да проследиме изложба на сликари од Скопје, Малме и Копенхаген. А во деновите што следуваат ќе имаме можност да погледнеме како се снаоѓаат во приготвувањето на традиционални македонски специјалитети жените иселенички или доселенички овде во Малме од Македонија. Ќе имаме посета на спортското друштво во Малме, а секако ќе проследиме и настап на културно-уметничко друштво овде во Малме, кое го негува македонскиот фолклор и македонскиот мелос. Се очекува деновиве исто да имаме посета и на град кој е 20 минути оддалечен од Малме со брод, значи во Данска, па тековно, еве, ќе ви информираме за сѐ она што ќе проследиме. Јас верувам дека ќе имаат можност да уживаат Македонците што живеат овде во Малме, а не се во мал број, имајќи во предвид дека секој втор овде, секој втор жител на Малме е доселеник, а секој втор па од тие е од балканскиот регион, значи не е мал бројот и на Македонци кои живеат овде и ретка прилика е навистина да имаат можност да уживаат во една богата културна програма, како што ќе им приредат организаторите на Деновите на македонската култура кои почнуваат од вечерва.